Статуа Фест или Другото лице на улицата е интернационален уличен уметнички фестивал кој што ќе се одржува на 14 и 15 септември оваа година од 18:30 часот па се до полноќ. Ќе се одржува на улица Македонија во Скопје, секако. Овој фестивал го правиме со цел да ја доближиме ваквиот вид на уметност до граѓаните на оваа земја, бидејќи кај нас е многу ретко застапена. И дури сметам дека нашето здружение Театрос, кое што го организира овој фестивал, е можеби единственото кое што се занимава со ваков вид на уметност овде кај нас. Како што кажав, целта е да ја доближиме оваа уметност до граѓаните, да воспоставиме едно поинакво доживување во овој град, и фестивалов наш, што се разликува од останатите фестивали, е по неговиот формат, односно по живите статуи, кои што ќе ни дојдат од различни делови на Европа, и тоа од Шпанија, Украина, Бугарија, потоа од Србија. Но исто така оваа година ќе дадеме акценти на артистите од Македонија кои што се занимаваат со ваков вид на уметност, а произлегле од работилниците на Театрос и од менторството на Војо Цветановски. И ќе ја презентираме македонската продукција пред нашата публика. Кога станува збор за зиѓет, ќе ми треба малку подолго да опишам, но ќе се потрудам тоа да го направам со кратки реченици. Зиѓет е едно неверојатно доживување, магично, волшебно. Би ги употребила сите убави зборови на светот за да го опишам. Аплициравме сосема случајно, бевме во исчекување дали ќе ни изберат или не. Не стигна одговор од организаторката дека Театрос ќе избрани, дека ќе учествува на натпреварот во Зиѓет. Буквално има настани на секој чекор, е тоа еден огромен остров кој што треба денови и денови за да се прошета. Ние настапувавме 7 дена. Знаевме дека ќе гласа публиката, гласаше последните два дена од фестивалот и на последниот ден организаторката го соопшти името на Театрос, дека всушност контрабасот на Театрос ќе освоил првата награда од публиката. Искрено бевме во шок, и јас и Војо, бидејќи јас и Војо бевме на овој фестивал. И ни требаше ден или два се тоа да спласне за да ја прифатиме победата и нормално да ја донесеме овде во Скопје. Уличен уметник во Македонија значи една борба, заради тоа што ваквиот вид на уметност тука сѐ уште не е добро пласиран, но се развива од година во година. Една од борбите на Театрос е и таа, значи да им покажеме на граѓаните дека и ваквиот вид на уметност е прифатена насекаде надвор, да ја прифатат и овде, односно ваквиот вид на уметност низ Европа ја прифаќаат во секој сегмент, па не ја употребуваат и не ја покажуваат само на уметнички фестивали, туку ја прифаќаат како еден вид на украс од секојдневното живеење. Кога треба да направам паралела помеѓу уличниот уметник овде и во Европа, можам да кажам дека во Европа е многу поголема конкуренцијата за разлика од овде, но исто така има поголеми можности за соработка и за презентации, но се надевам со тек на време дека кај нас сѐ тоа ќе се промени и дека конечно овој уметнички израз ќе си најде свое место и во земја. А исто така, да не заборавиме на крај да ги спомнеме оние кои што помогнаа многу за да се случи Статуа Фест. Тоа е градот Скопје, кој што е главен покровител на овој фестивал. Понатаму спонзорите Винарија Тиквеш, која што несомнено без никаков проблем ни помогна. Меа на Бее или Јавор Мрзенци, каде што има највкусната храна, и секако Цивил Медија, која што ни го обезбедува просторот како база за артистите. И затоа јас сакам да им порачам на сите да дојдат на 14 и 15 септември во 18:30 часот на улица Македонија, да доживеат едно магично искуство и секако да го доживеат искуството, односно изненадувањето што им го подготвува Театрос.